годинава која што можеме да осознаеме и нови нешта, да се преиспитаме себе си, како луѓе, како наш однос кон животот, кон општеството, кон соседите, кон луѓето, кон природата и кон планетата. Значи, ако има нешто позитивно, под наводници, нели, во сета оваа работа, тоа е на време што ни остана или преостана повеќе слободно време да размислиме за многу своји постапки и да се корегираме. Се на се, година која што, мислам, треба да заборавиме, но треба да памтиме. Мислам дека луѓето на некој начин одново ја открие книгата, бидејќи во тој период кога принудно бевме нели дома, повеќе часови од колку што обично тоа се случува, повеќе луѓе одново посегна да другаруваат со книгата и одново ја возобновија, би рекол, својата поранешна, ако не љубов, барем пасија, и ако не редовно читање, барем понекогаш нешто да прочитаат. Оти јас би ја заокружил ова моје кажување за улогата на книгата со една моја изрека, дека читањето е осаменост во друштво со светот или со многу светови дури. Кога треба да одберам, да речеме, една книга, не би одбрал книга, би одбрал еден издавачки проект во кој што среќен сум што јас зедов учество. Станува збор за новата едиција на Арс Ламина, издавачката куќа Арс Ламина, која што, новата едиција на кратки романи од македонски автори, која што во првото своје коло содржеше три кратки романи од тројца современи македонски автори од постарата генерација, еден од нив сум и јас. Станува збор за романите «Туѓо тело» на мојот колега почитуван Владимир Плавевски, «Бричање петли» на колегата Владо Димовски и како трета или како втора, се едно во тоа тројство, мојата книга, мојот краток роман и «Не биди млад мајмун». Јас искрено верувам дека иднината на читањето, секоја почит кон големите романи, кон обемните романи, кон обемните, мислам, големите романи и по обем, и по содржина, и по носивост, секоја чест. Меѓутоа, мислам дека поради динамичниот начин на живот на современите луѓе, краткиот роман се повеќе ќе стане нивни избор. Зборувам за бидејќи и оваа едиција што ја спомнав и што според мене издавачки некој проект на годината, станува збор значи за кратки романи, за романи кои што би се прочитале на едно седнување во еден здив. Затоа тие мораат и така и да бидат и напишани, односно да му помогнеме на читателот со интерес да заврши, да заврти секоја нова страница се до крајот на приказната. Со оглед на мојот возраст, нели, имам реални некои желби, меѓутоа имам општочовечки желби или општочовечки пораки. Да има здравје прво за сите, кога зборувам за тоа прво, да го добиеме овој фронт против пандемијата. Потоа здравје за секого поединачно и за сите заедно. Повеќе внимание да си посветуваме еден на друг како луѓе.